И медиуми, денеска конконосител на листа во изборна единица број 2, сум тука со Кумановци, каде што разговараме за разните проблеми со кои што се соочуваат граѓаните. Денеска сакам да ставам осврт на една тема која што е можда би највитална за нашата држава и ги засега нашите граѓани, а тоа е состојбата со образованието. Состојбата со образованието во Македонија не е добра и мора да се менува. Поради неспособноста на претходните власти, училиштите објекти и условите во нив се лоши. Платите на вработените во образовниот систем се ниски, а учениците не поседуваат ни елементарни наставни средства за учење. Наставните учебни програми постојано неплански се менуваат и учителите не се во можност целосно да ги реализираат. Сведоци сме дека поради партиско-тендерските интереси, учениците немаат ни книги од кои ќе можат да учат. Ние од движење Знам за наша Македонија цениме дека современото образование и напредниот образовен процес имаат потреба од нови вештини, додатни знаења, усвоени вредности за социјална равноправност, инклузија и достапност на образованието до сите. Спремни сме со граѓаните заедно и активно, на демократски начин, да учествуваме во креирање на нов модел за квалитетно и одржливо образование кој ќе ги подготвува учениците за сите едни фази од реалниот живот. Во продолжение ќе наведеме некои од приоритетите за образованието од нашата програма «Проглас за достоинствена Македонија». За најдобрите студенти, стипендии во износ од 500 евра месечно. Обезбедено вработување на најдобрите 200 студенти во научните институциите на системот. Наставни програми и планови во согласност со модерните технологии и достигнувања. Образование прилагодено на потребите на општеството и економијата. Образовниот процес кој потикнува креативно, аналитичко и логичко размислување кај учениците. Образовен процес кој потикнува креативност на младите за создавање на собствен бизнис и финансиска едукација. Воспитно-образовен систем кој придонесува во градење на морални, чесни и одговорни личности. Кадарот во образованието треба да се избира од редот на најдобрите студенти, а платите на учителите, на наставниците да се меѓу највисоки. Зајакнување на критериуми за отварање на приватни универзитети, доделување на стимулативни грантови за најуспешните научници. Ќе направиме се, сите учители, да имаат достоинствен статус, бидејќи тие се столбот во општеството. Без мотивирани и задоволни учители нема ни чесни, одговорни и функционално писмени ученици. Затоа, ве повикуваме да излезете на 8 мај, да ја дадете поддршката за број 7, за наша Македонија, за подобра иднина на следните генерации. Ви благодарам.